Во Визба во грчката Северна Македонија, кај што честопати се напивал Аристотел, пронајден е неговиот неиздаден роман за еден народ кој не постоел. Или пак постоел. Во неговиот роман, со наслов што не смееме да го спомнеме, но режијата ќе го покаже, се зборува дека некаде на Балканот постоел овој сега веќе митски народ и дека можеби бил сроден со македонскиот. Но ние нема да бидеме вчерашни ако не се пуштиме на терен и не ја истражиме оваа мистерија. Еден новинар, еден народ, две држави, три држави, четири држави и последниот. Ова е седмата епизода на Македонски аутсајдер, емисија која разбранува јавноста, народот и шишката на Оливер Спасовски. Да, со нас е еден од припадниците на мистериозниот народ, чие што име не смее да се споменува поради проклетството. Но тој е тука за да ни каже нешто повеќе за нивната сага. Добра вечер. Добро вечер на вашите гледачи, на нашиот братски народ. Ние конечно добивме статус на митско суштество, на митски народ, како луѓето на Атлантида, на тројанците, самовилите и други сумски, северносумски, се извинувам, народи. Одамна се верува дека кој ќе не спомне нас, ќе доживее амнезија. Последното што знам дека господинот министерот Димитров напиша теза за вас која што потоа некако ја заборави успут. Дали мислите дека ова е последица на проклетството кое што ве следи? Токму така, министер Димитров е жртва на проклетството, зашто го спомна името што не треба да го спомне. Така. Ај сега малце за имотите на вашиот народ се наоѓаат према Медитеранот. Е, нема ме прашува за имоти. Не ме прашува за имоти. Добро, ајде, може ли само за гледачите на вчерашни, значи не се наоѓаат према северот, негде се према југот, тој дел од Не знам. Си ги стиснал информациите, не кажаш па нешто мистериозен глумиш од прееска, се занесо, значи знаеш што можам да ви направам, знаеш дека можам да ви кажам сите еден по еден? Е, не ми се заканувај, не се заканувај. Што не се заканувај, бе? Ќе те фати проклетството, ќе го изгубиш идентитетот. И што ако кажам, сакаш да пробам? Пробај, ќе видиш. Егеец, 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 и? Не викај бе, види се каква си. Еј, шо направи бе? Шо ми направи бе? Кој сум ја бе? Еј, врати ме бе назад. Еј, ќе ти мицата да ме вратиш назад одма. Тоа беше нашиот новинар Ланчо Пашазотов. Јецо, ќе преземеш? Ацо бе, Ацо бе, што ми направи? Режија, режија, кај најдовте овој да ме претворите? Ве молам, вратете ме, ќе читам се како што ќе ми кажете, ве молам.